Во сабота, недела, Данска доаѓа во Скопје по она двојна победа убава против Израел. Веројатно само треба да се потврдат тие два триумфи. Па ако на отварањето на Европска лига за 2015 година имавме еден негативен резултат во Естонија, два пораза, со победите над Израел се враќаме полека во оној ритм посакуван од минатава година. Дефинитивно овој викенд и наредниот притисокот е на нашата репрезентација од проста причина што мораме да оствариме максимални победи со 3 бода. Значи планот на нашата репрезентација е да од 6 натпреви во Македонија земеме 18 бода и да некако пробаме против репрезентацијата на Полска да направиме убав резултат и да се појавиме на финален турнир, пошто во тек на првенството дојде решение дека Полјаците се организатори на финалниот турнир, двете најдобри групи од група А и група Б као прваци ќе идат таму и ќе се бара најдобра втора екипа од двете групи. Во некоја наша проценка, ние сме овде фаворити со репрезентацијата на Австрија. Овој викенд горе доле ќе се знаат многу работи во нашава група, пошто Австрија игра со Естонија. Ако Естонија максимално ги добија австријанците, тука е веќе све на нас да сами решаваме. Од другата страна имаме две моќни и јаки репрезентации. Фаворити се репрезентациите на Словенија и Грција. Во некоја моја проценка мислам дека словенците веќе бидат први, грците втори, така да ќе имаме, како да кажам, некое бркање со комшиите од југот, со нив да видиме дали ќе успееме второ место. Мислам дека оптимизмот е на наша страна. Полека влеговме некој посакуван победнички ритм, иако е прежешко ова лето од Бојкарско. Момциве добро издржуваат, храбро издржуваат, добро играат, иако условите не ни се дефинитивно наклонети, бар што е до климата, али некако сме научени на проблеми, па уот ги решаваме, така да и овој викенд мислам дека ќе бидеме на ниво на задачава, ќе оствариме две победи и ќе гледаме добро одбојка. Така е, пред само неколку дена го видовме крајот на Светската лига, одбојка да стана супер атрактивен спорт. Така да Македонија полека-полека фаќа чекор со таа атракција. Па нашата желба беше минатава година, ако на вел карта влеговме минатава година во Европска лига, па сами докажавме дека вредиме, малце ни фалеше, постојано и несреќен златен сет против Црна Гора. Еве видовме дека Црна Гора во група во трета дивизија од Светска лига успеа да се наметне, да освои прво место, отиде до втора група и така натака. Тука сме негде со квалитетот, само остануе она болна точка, финансиите и подршка на некој. Значи, без да некој не препознае, без да некој инвестира у нас, све ќе биде желба на мал број на луѓе што даваат 102,3% од себе и играат некој убава и позитивна одбика. Господине Карановиќ, со сите овие проблеми за кои што сме сите свесни, кога е во прашање македонската одбојка и клубска и репрезентативна, сепак ја ви посакувам добар резултат предстојниот викенд и наредниот, и до крајот на сите овие надпревари, па Македонија да ја видим онаму каде што сите посакуваме и да дојде тоа што треба. Да заслужуваме. Преоптимистички сме настроени, може би и тоа што малце луѓе останавме така. Некако, веќе нема проблеми. Тие проблеми што ги имаме, веќе не ги ни спомнуваме. Едноставно, играчиве тренира, стручниот штаб прави анализи, ние се замараме со други технички детали и проблеми, и едноставно одбојкава иде горе.